Добро вечер и благослов Божи се разбира. И ова вечер навистина е убаво што можеме да бидеме заедно и да ја слушаме емисијата Гласот на вистината. Навистина сакам да ви посакам Божи благослов на сите кои што ова вечер навистина ќе ја слушате емисијата Гласот на вистината. Емисија која што има многу јасна порака до сите слушатели кои што ова вечер ќе ја слушаат емисијата, а се разбери до сите оние кои што подоцна ќе можат да ја слушаат емисијата. Почитувани слушатели, нека Господ навистина не благослови сите ова вечер и нека тој преку неговиот збор и преку неговиот дух не освежува, се разбира. Преку емисијата, целта на емисијата е се разбира да ја слушаме волјата Божја. Да ја слушаме Библијата, да го слушаме Божиот збор кој е жив или носи самиот со себе си живот. Зборуваме во минатите емисии за Логосот, дека тој е зборот Божи и дека во себе има живот. Има живот да оживува и да даде благослов на сите други. И видовме дека тој беше во Бог. И самиот збор Божи беше Бог. Се надевам дека имаме едно убаво, благословено време. Сите заедно преку емисијата која што се емитува еднаш неделно, емисијата Гласот на вистината. Имаме можност повеќе да дознаеме за библиските вистини. Кога зборуваме за вистината, Библијата е единствената книга која што ја открива вистината. И затоа е многу важно да ја читаме. И затоа скоро и секоја емисија препорачувам да се чита Светото Писмо, затоа што во неја ќе ја откријаме вистината. Вистината за Бог и вистината за нашиот живот. Кога човекот ќе ја открие вистината, тогаш едноставно неговиот живот има смисла. Затоа што голем број на луѓе се трагачи кои што барат или ја барат смислата на животот. Но Библијата е единствена книга која што ни дава најточен и најпрецизен одговор и по оваа прашање. Дали нашиот живот има смисла? Всушност Библијата ни зборува за 3 клучни важни нешта. Од каде сме, зошто сме на овој свет и каде ќе одиме после смртта. Овие 3 клучни важни прашања, кои денеска човекот си ги поставува, како одговор можеме да ги откријаме во Библијата, затоа што реков дека вистината се крие само во Библијата. Исус рече, јас сум таа вистина. Библијата го опишува Исус како збор Божи, како Слово Господово. И тој сам како таков вели дека тој се разбира, вистината. Зборуваме, како што реков, исклучително многу важна тема за нас, за сите нас. Зборуваме дали Библијата е се уште актуелна и со помош на Духот Свети, преку писмото, се обидувам да ви дадам јасни докази дека Библијата, иако е најстара книга, иако се смета дека е најстарата книга денеска во светот, таа е најактуелната книга и најсвежата книга, затоа што рековме дека Бог е авторот на таа книга. Не е исклучува можноста да се чита и друга останата литература, која што е напишана со христијанска позадина, меѓутоа многу е важно, кога зборуваме за вистината, Библијата зборува за вистината. Таа не ни налага тези мислења, туку таа ни зборува и тврди дека во низи се крие вистината. Затоа, многу луѓе кои што трагаат по вистината, по патот на вистината, Библијата зборува кој е вистината и кој е патот, и во кого можеме да имаме живот вечен. Исус вели, јас сум патот, вистината и животот. И затоа е многу важно да знаеме дека треба да се следи Исус Христос, Синот Божи, кого Бог пред 2000 години го испратил на овој свет, да можеме преку него не да загиниме, меѓутоа се разбира да имаме живот вечен. Кога ќе го читаме ова нешто во Библијата, ние откриваме дека всушност
Тоа е најдоброто нешто што Бог го понудил или дал за човекот. Затоа е многу важно да читаме за Бог и да го видиме неговиот, се разбира, совршен план за сите нас. Почитувани, зборуваме, како што реков, исклучиво за една многу важна тема. Дали Библијата, се разбира, е се уште актуелна? Можеби ова прашање денеска си го поставуваме или си го поставуваш, но еве преку емисијата Гласот на вистината имаме можност да откриеме дали Библијата е се уште, се разбира, актуелна. Оваа вечер би сакал да зборувам за разликите. Која е разликата помеѓу Библијата и, се разбира, сите други останати книги? Бог се објавува себе си во Библијата, пишаниот збор. Библијата ни зборува за многу важни работи, но исто така таа ни зборува за Богот кому ние му служиме. За Богот, за неговата природа, за неговите атрибути. И учиме најнапред за сето ова, се разбира, преку писмото или преку словото на нашиот Господ и Спасител. Која е разликата меѓу Библијата и меѓу сите други останати, се разбира, книги кои се запишани во Светото писмо? Најнапред, Библијата се разликува од другите книги по тоа што е таа полна со свежина која зрачи од неја. Да повторам уште еднаш, почитувани слушатели. За да се искуси таа свежина, потребно е незино темелно и длабоко, се разбира, истражување. Некој во неа може да најде одговор по прашање на неговата иднина. Друг можби ја чита, се разбира, има и такви за да можат да ја исмејуваат Библијата. Трет пак ја чита Библијата за да може, се разбира, како што реков, да се запознае со Бог и да го запознае, се разбира, неговиот совршен план. Првиот и вториот веројатно ќе се разочараат од неа, но затоа пак третиот ќе добие или ќе се здобие со живот вечен. Библијата е таа која што ни нуди живот вечен. И тука е таа целовкупна разлика од Светото писмо и од сите други, се разбира, останати книги. Библијата ни нуди живот вечен. Библијата е непреисушен извор и може да се чита еднаш, два пати, па дури 10 пати и секогаш да ја има истата, буквално истата свежина. Еден шведски писател рекол вака: Библијата е се уште моќен извор на живот. Се разбира, како и порано. Може ли некој да потврди дека Библијата уништила нечiji живот? Таа е Божи збор, нежен разговор на вечноста и може да ја читаш колку и што и сакаш и сепак да не се умориш. Еве што рекол еден англиски физичар: со глад ја читам Библијата и со голема љубов им зборувам на луѓето за неа. Би можел да споредиме уште цела галерија на личности кои зборувале за убавината и свежината, се разбира, на Библијата. Еве ние ќе го земиме како еден пример Мартин Лутер и ќе видиме што зборува Мартин Лутер. Библијата била дел од животот на Мартин Лутер. Без неа не е можно да си го замисли животот. Се што Лутер постигнал било благодарение на Бог и на неговиот збор Божи. Ова е само еден пример како Божиот збор можел да стане дел од нечiji живот или од, се разбира, од нечија личност. Затоа е многу важно да се чита, се разбира, Светото писмо, наречено Библија. Светото писмо е оаза среде пустина, каде што жедната и уморна душа може да најде подкрепа
или се разбира може да најде утеха. Во Библијата мнозина нашле утеха кога биле во голема жалост или надеж кога биле во голем се разбира очај. Ние ќе се послужиме преку Светото Писмо се разбира оваа вечер по прашање на надежта и по прашање на утехата. Еве да видиме што ни зборува псалмистот Давид. Давид, кога ќе ги читаме псалмите на Давид, видовме дека најголем дел на псалмите му се припишани, се разбира, на царот Давид. Но исто така, многу често пати Давид пишувал дека неговата утеха и дека неговата надеж е во самиот, се разбира, до самиот Господ Бог. Ке отвориме во Псалм 119. Значи, ке отвориме во Псалм 119. Ке читаме 76 и 77 стих. И еве што вели псалмистот Давид. Па нека ми биде милостив твојата утеха, според твоето слово кон твојот слуга. Нека придојде на мене твојата штедерост и јас ке живеам, зашто законот твој е моја утеха. Гледайте како зборува псалмистот Давид дека сепак Господ и неговиот закон се негова утеха и негов благослов и негова, се разбира, надеж. Еве ќе отвориме повторно во 92 стих од таа иста глава, од таа 119 глава. Еве што вели в 92 стих. Да не беше твојот закон, утеха за мене ке немаше, ке загинев во неволја. Гледате како псалмистот Давид зборува, да не беше твојата утеха, едноставно ке загинев. Едноставно псалмистот Давид вели ке згаснеше мојот живот, ако не беше твојата утеха. Знаете, кога ние сме огорчени, кога ние сме разочарани, ние бараме утеха. Многу често пати одредена група на луѓе, наши блиски луѓе доаѓаат да не утешат. Меѓутоа, почитувани слушатели, утехата, кога зборуваме за утехата, можеме да најдеме, се разбира, само во Господа. Еве ќе прочитаме и во Новиот Завет, ќе отвориме во 2 Коринтјаните и ќе читаме од првата глава. Ќе го читаме 3 и 4 стих. И еве што вели таму апостолот Павле. Благословен нека е Бог и Таткото наш Господ Исус Христос. Татко на милосрдието и Бог на секоја утеха. Тој не утешува при секоја наша неволја, та и ние да можеме да ги утешиме сите оние кои се во неволја, со она утеха со која Бог не утешува нас самите. Знаете, гледате како Бог не утешува, ни дава надеж, за да можеме да имаме утеха и за да можеме од тој агол, се разбира, да ги утешиме и другите. Сега ќе отвориме исто така во 2 Солуњаните, 2 глава, значи 2 Солуњаните, 2 глава ќе го прочитаме 16 стих. И еве таму што ни вели, се разбира, словото на нашиот Господ и Спасител. А сам Господ наш, Исус Христос, и Бог наш, и Татко наш, кој не возлюби преку благодата своја и ни даде вечна утеха и добра надеж. Нека ги утеши срцата ваши и нека ве утврди во секое слово и добро дело. Амин. Интересна работа. Господ ни зборува и апостолот Павле ни зборува дека Господ сака да не утеши и тој сака, се разбира, да даде благослов на секого еден од нас. Понатаму, еве што вели Библијата, таа е секогаш свежа, што и да се случи со другите книги, ретко кога читателот некоја книга повтор или трет пат да биде задоволен, да ја чита, а да не му биде, се разбира, здодејна.
Уште се поретки книгите кои ги читаме по трет пат. Тоа е разликата меѓу живата и мртвата, се разбира, книга. Со ова не ги прескокнуваме другите преостанати прекрасни книги кои имаат ремек дел. Но едно е важно, дека не можеме да ја споредиме Библијата со другите останати книги. Затоа Библијата ги надвишува сите други останати книги. Затоа што во неја можеме да најдеме утеха и без разлика колку пати ние ја читаме, таа е секогаш свежа и секогаш може да не благослови и да не утеши и да ни даде, се разбира, добра надеж. Почитувани слушатели, нека навистина Господ биде со сите вас. Тука ќе застаниме и се разбира ќе продолжиме наредната емисијата Гласот на вистината. И ќе видиме зошто Библијата е навистина поразлична од сите други останати книги. Па макар што реков дека едноставно луѓето кои што ја читат Библијата и читат други книги можат да ја видат разликата, можат да ја забележат. Исто така, луѓето кои ја читат Библијата и сите други останати книги ја доживуваат Библијата. Доколку другите книги не дека не можат да ни помогнат, но сепак повторно ќе кажам, не дека имаат одговор на сите наши прашања, но Библијата е таа кој има и кој носи одговор и решение во сите наши проблеми и грижи и во целиот наш целовкупен очај. Така да имајте убава, благословена вечер и се разбира, Господ нека биде со сите вас. Се слушаме до наредната емисијата Гласот на вистината. Пријатно!